Традиционално секоја година по повод 17 март, Светскиот ден на крводарителите, комуналното јавно претпријатие Водовод организираше крводарителска акција, на која крв даруваа над 25 крводарители, вработени во комуналното претпријатие. Акцијата се одржа во просториите на Стопански двор, а во неа учествуваше и техничкиот директор Александар Евтимов. Традиционално комуналното јавно претпријатие е втора по ред, откако се оформи основната организација на Црвен крст и комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани во склоп на општинската организација. Значи, секоја година ќе организираме во овој месец традиционална крводарителска акција и како што гледате, ова е од отворен карактер и синоќа тоа го објавивме, нели, во јавноста. Не се работи само за крводарителите од комуналното јавно претпријатие, него може и оние кои имаат граѓани интерес да дадат крв. И има такви веќе во тек, акцијата тече. Вработените во комуналното јавно претпријатие Водовод ја поздравуваат ваквата активност, бидејќи со дарувањето на крв се помага на оние на кои им е најпотребно. Да, долговремено сум крводарител, во крводарителските акции учествувам постојано и сум активен и сум многу задоволен и давам апел до сите млади да се приклучат на овие акции. Тоа е едно спасување на човечки животи и може да онака секогаш да се чувствуваат добро, кои даруваат крв. И сега ми е 39-ти пат како дарувам. Ваквата крводарителска акција се спроведува во организација и соработка со Општинската организација на Црвен крст Кочани и Институтот за трансфузиологија во Скопје.